Претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски денес оствари средба со британскиот државен министер за Европа, Дейвид Лидингтон, кој престојува во посета на Македонија. На средбата, како што соопшти партијата, соговорниците разговарале за повеќе актуелни теми поврзани со соработката и стратешките интереси, со претстојните избори и нивното спроведување, како и со глобалните предизвици во однос на мигрантската криза. Груевски истакнал дека приоритет се организирање и спроведување на слободни демократски избори, на кои граѓаните во демократски амбиент ќе одлучат за иднината на државата. Тој посочил дека за остварување на ваквата цел потребен е ангажманот од сите чинители, вклучени во процесот, и нивниот конструктивен пристап. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ истакнал дека изборите ќе значат излез од наметнатата политичка криза, пошто институциите ќе го добијат потребниот капацитет за продолжување на реформите, кои значат системско унапредување, подигнување на стандардот и решавање на проблемите на граѓаните. На средбата констатиран е и заедничкиот интерес за интегрирање на регионот во НАТО и Европската Унија, што ќе значи гарантирање на сигурноста, мирот и напредокот.